До 20 јануари трае повикот за млади струмичани кои може да добијат поддршка од Општина Струмица за креирање стартап бизнис, а најдобрите пет апликанти за своите идеи преточени во бизнис планови ќе може да добијат и финансиска поддршка во висина од 60.000 денари. Право да аплицираат имаат сите млади лица, но предност ќе бидат оние кои што се водат во Агенцијата за вработување или пак имаат високо образование. Целта на овој проект е да се поттикнат и охрабрат младите невработени од Општина Струмица да се вклучат во процесот, за да изградат соодветни лични капацитети за развивање на свои бизнис идеи во реално остварливи бизнис планови, но и да добијат можност за користење на општинска финансиска поддршка или пак да аплицираат за средства од мерките на владата и Агенцијата за вработување. Според објавениот јавен повик кој стои на веб-сајтот на Општина Струмица, 20 кандидати кои ќе бидат избрани со нивни идеи ќе добијат двомесечна експертска обука во делот на претприемништвото и претприемачкиот начин на водење бизнис, бизнис план и деловно планирање, за финансиски аспекти на водење бизнис, но и од областа на маркетинг и промоција на бизнисот. Паралелно, кандидатите во рамките на процесот во период од еден месец ќе добијат помош за развивање на нивната идеја во бизнис план, со кој може да аплицираат и пред други фондови и институции за добивање финансиска помош. Сите 20 кандидати ќе имаат менторска поддршка од 9 до 12 месеци во намерата за отворање на сопствен бизнис или пак поддршка доколку почнат да се занимаваат со одреден свој бизнис. Имено според јавниот повик, во рамките на целиот процес ќе биде организиран и натпревар на бизнис планови пред стручна комисија именувана од градоначалникот Костадин Костадинов, а петте најдобри бизнис планови ќе бидат финансиски поддржани од по 60.000 денари за набавка на дел од опрема или репроматеријали. Ова не е прв пат Општина Струмица да поддржува стартап бизниси. Пред 6 години, во соработка со повеќе фондации, општината на осум млади невработени од Општина Струмица им додели по 3000 евра за да отпочнат свој бизнис.